Со најавените температури до 40 степени Целзиусови во наредните денови, Агенцијата за храна и ветеринарство предупредува дека значително се зголемува ризикот од труење со храна и апелира граѓаните да бидат особено внимателни при купување, транспорт, чување и подготовка на прехрамбените производи. Купувајте храна исклучиво од проверени продажни места, каде што производите, особено оние од животинско потекло, се чуваат во соодветни разладни уреди. Да не се купуваат производи со штетена или надуена амбалажа, а разладената и замрзнатата храна да се зема на крајот од пазарењето, апелираат од Агенцијата за храна и ветеринарство. На екстремно високи температури храната треба да се чува под 5 степени Целзиусови, додека храната што се подготвува термички мора да биде добро зготвена, на температура повисока од 60 степени. Овошјето и зеленчукот треба темелно да се измијат под млаз вода, а суровото месо, млекото и јајцата да се обработат соодветно пред консумирање. Доколку се сомневате дека храната не е безбедна, не ризикувајте, фрлајте ја. Доколку се јаде во угостителски објекти, препораката е да се избираат локали кои ги почитуваат хигиенските стандарди и имаат добра репутација. Во објектите за брза храна да се избегнуваат додатоци како мајонез, крем салати, сосови и преливи доколку не се чуваат во ладилник. Стои во препораките од Агенцијата за храна и ветеринарство.